Почитувани, до кога мислат во СДС дека ќе бегаат без да се извинат за Артан Груби? Артан Груби направи милионски криминал во влада чиј премиер беше од СДС. Во влада каде МВР го водеше СДС и влада во чие време судството и обвинителството испорачуваа под партиски притисок. Во такво време нема никаква можност СДС да не знаеле за криминалот на Груби. Повеќе од јасно е дека го одмолчеле. А сега, исто како тогаш, го одмолчуваат и мислат дека народот ќе им заборави. СДС треба да знаат дека најмалку што му должат на народот е извинување за криминалите кои дозволија да ги направи Артан Груби. Македонија тонеше со години затоа што Груби и таквите како него крадеа. Одговорноста дојде и одговорност за секој има. Само СДС како политичка партија не свати дека мора да излезе и не само јавно да се огради од Груби, туку и да се извини за него. Прашање? На официјалниот мејл на ВМРО-ДПМНЕ пристигна едно прашање. Во Бугарија денеска беше избрана редовна политичка влада, а новиот премиер Росен Желјасков истакна дека Бугарија ќе го поддржи процесот на проширување со Западен Балкан само врз основа на она што е веќе договорено. Дали во негово лице гледате соговорник со кој би можело да се започне дијалог за евроинтегративниот пат на Македонија? Ви благодарам. Видете, со оглед на искуството сме резервирани и претпазливи, но се разбира и отворени за дијалог на принципиелни основи кои ќе гарантираат заштита на нашиот идентитет и нашите црвени линии.